Школски пример за монтиран процес со агент-провокатор и наредба за посебни истражни мерки злоупотребена за снимање на тогашниот градоначелник на Струмица Зоран Заев во неговиот кабинет. Ова се аргументите на одбраната на премиерот Заев зошто снимката од неговиот кабинет која се појави на YouTube не треба да биде доказ во случајот подкуп, изнесени на јавна седница во апелациониот суд. Главна цел била осуда на Заев преку јавно нарушување на неговиот углед, рече одбраната. Спорни се неколку работи. Значи, првата работа имаме undercover, односно лице со прикриен идентитет, кој спротивно на она што законот го гарантира, да не може да влијае, значи да нема влијание врз одлуката на ова, директно влијае на самата одлука. Ние пуштивме тужба, пуштивме кривична пријава, ја зеде овој обвинител, он ја работиш. Истиот јавен обвинител. А ние ја пуштивме до Струмица. Ја одби, се разбира што ќе одлучи. Но суштината е дека нема наредба. Мора да има наредба. Од друга страна пак обвинителот Јован Цветановски тврди дека жалбените наводи на адвокатите на Заев се неосновани, иако снимките завршиле на YouTube, кривичен веќе одлучил дека тие се прибавени на законски начин, тврди обвинителот. Обвинетиот не може да бара заштита на приватноста врз основа на мислење кое се создало во јавноста дека тој треба да биде осуден, како што тврди неговата одбрана. Рече обвинителот на јавната седница. Заев очекува апелација да ја прифати жалбата. Јас сакам таа снимка да биде обелоденета, јавно достапна до сите, за да може да ја видат сите, комплетно самата снимка, без деловите каде што е пресечена, заради тоа што не само што сум убеден во добивањето на правдата и потврдувањето за мојата невиност, туку важно и образот, заради тоа што извршувам висока политичка функција. Одлуката за тоа дали снимката од мерките ќе биде доказ дали Заев како градоначелник барал подкуп. Апелација ќе ја соопшти во текот на неделава. Судиката Дијана Груевска-Илиевска пак, која досега го водеше предметот против Заев во кривичниот суд, закажа ново рочиште за крајот на јануари, но се збогуваше со премиерот, бидејќи со новиот распоред таа нема да го води случајот.